Атмосферата е навистина преце на шок, на големо жалење, на налутеност, односно на бес, бидејќи на крајот на криштата 99%, а може би да се каже 100% одговорност е сепак човечкиот фактор. Бидејќи тој мост е изграден до 1967 година, односно 63-та до 67-та, од чекој 67-та е пуштен во оптек и е изграден за други стандарди, односно за сообраќај многу помал од оној денешниот. Во сиве овие години, многу инженери апелирале кон тоа дека мостот треба да се ојача, треба да се направат интервенции за да може да го издржи целиот оној сообраќај што го имаме денеска. И не само тоа. Тој мост, како тој мост, постојат три на светот, изградени се на ист начин. Ако земеме фактот што еден од тие три веќе паднал, значи тоа што досега требало властите да го направат овде, е веднаш да го срушат и да изградат еден нов.